Учесниците на третата генерација на Политеа, заедно со алумните од првата и втората генерација и поддршката на тимот Цери, трета година поред ја организираат оваа хуманитарно-едукативна акција под мотото „Твоето малку е некому многу“. Оваа акција има за цел прибирање на нерасиплива храна, која што ќе биде донирана на лицата на кои што истата им е најповеќе потребна. Акцијата започнува во недела, на 25 декември, во кафе барот Порта Џез, започнувајќи од 11 часот, со траење од повеќе од 12 часа, значи некаде на полноќ. При тоа хуманите граѓани кои што ќе бидат поддржувачи на оваа акција, ќе бидат пречекани од тимот на Политеа и за кои што се приготвени одредени едукативни и интересни содржини наменети за сечиј вкус и сечија возраст. Замислата е од 11 до 12, до 14:30 да се организираат работилници со децата, со цел да се едуцираат и да се забавуваат со изработка на оригами. Потоа од 15 часот, како со лего коцки, да се изработуваат автомобилчиња за децата.